постојани контакти сме секој со Бугарија. Јас прво ја поздравувам и Буката да се даде подршка, односно очекувам од Република Бугарија да биде еден од најгласните подржувачи на добивањето на датум за преголувањето на договорот и обраски на двете страни. Самиот договор што го постигнавме, ние заокруживме 6 историски личности, 4 поглавја до сега, еве за некои неполни 2 години се реализира токму овие работи, веруваме дека ќе продолжиме понатаму да ги изнаогиме решенијата низ билатералниот диалог кој што го имаме со пријателска Бугарија. Република Бугарија дефинитивно има интерес ние да чекориме кон НАТО, кон Европската унија, тоа е интерес и на народот во Република Бугарија и верувам дека се движат токму во тој правец. Секако овие денови јас ќе имам контакти со многу политичари и со мојот пријател Бојко Борисов. Нашите министри се во постојана комуникација исто така. Очекувам најмалку да бидат еден од погласните подржувачи за одлуката за датум за преговори. Реализацијата на договорите ќе можеме да го градиме и самото пријателство. Да оставиме да не навлегуваме главенски во сакните коментари, заради тоа што сепак одлуките се уште не се донесени. Уште во понеделник имам состанок со комисијата. Комисијата во понеделник на 15 има средби. Продолжуваме понатаму со средбите да ги изнаогиме решенијата. Така да во најмала рака треба да бидеме со окото на пријателството едни према други, заради тоа што си требаме да изнаогиме решенија и да го отвараме пат. Морам речи да тешко коментирам за какви годо укрепи узедома какшен го постопат страни Европска унија во тези смери. Мислам да премиер господ Заев зело дела на тем да се билатерално чим веќе преговори с Бугарија. Бом па тако рекол, Северна Македонија има велико соседо. Тешко дело часих, ампак, што изречам само похвало премиер.